Пратеникот Крсто Муковски од ВМРО ДПМН на денешното продолжение на конститутивната седница изјави дека со најновите изјави на албанскиот премиер Еди Рама, тој се повеќе наликува на портпарол на СДСМ, чии што пратеници се којдневно како аргументи ги користат изјавите на Рама во собранието. Ова е 14-то продолжение на конститутивната седница на собранието, на која доминираат прашањата, репликите и процедуралните забелешки за тиранската платформа. Мишел Виале, градоначалник на францускиот град Мантала-Жоли, град во непосредна близина на Париз, испрати писмо со поддршка на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Потезите на Иванов во однос на разрешницата на македонската криза се вистински и Европа верува дека тие ќе донесат мирна разрешница на случувањата во Република Македонија, се вели во упатената поддршка. Градоначалникот посочува дека македонци кои живеат во градот го сензибилизирале за актуелната политичка ситуација во Македонија. Македонската економија годинава ќе има раст од 3,2%, а до година од 3,4%, предвидува Меѓународниот монетарен фонд во најновата економска прогноза. На традиционалното пролетно заседание на ММФ и Светската банка во Вашингтон се посочува дека растот на македонскиот БДП до 2022 година ќе се движи до 3,8%. Австријскиот министер за внатрешни работи Волфганг Соботка се заложи за затворање на медитеранската рута по која во моментот најголем број бегалци доаѓаат во Австрија. Покрај затворената балканска рута, сега од клучно значење е да се затвори и медитеранската рута, истакна Соботка, кој додава дека спасувањето на отворено море не може да биде влез за Европа. Планираните предвремени парламентарни избори во Велика Британија, за кои се заложи премиерката Тереза Меј, нема да ги одложат преговорите за повлекување на таа земја од Европската Унија, соопшти германската влада. Според Берлин, Меркел и Меј вчера разговарале по телефон. Меј оцени дека со вонредни парламентарни избори годинава, наместо во 2020 година, би се избегнала ситуацијата во која земјата истовремено би се соочила со избори и клучни делови од преговорите.